Светот стана претесен за нас. Двајца шутраци кои бегаат еден од друг. Како да можат да се скријат, како да не ќе се сретнат. Како јалова надеж дека судбината ќе создаде безбедно место, кое ќе е илјадници години одење, далеку и у џум, за да не ни се сретнат очите, да не ни се раздвижат усните, полни неизречени зборови кои се препелкаат низ јазикот. Ред клетви, ред молби, ред насобран јад, ред штура утеха. Светот стана претесен за нас. Чунки трирала чевли ќе скинеме, за еден со друг да се најдеме. А како за инат, како за белја голема, каде и да се завртам, твојата сенка ме следи. Кога и да ме помислиш, ветрот мој мирис ти носи. Не баре некој озгора ужива кога ни ги гледа маките, како безнадежно се обидуваме стапалките во прашина да си ги познаеме. За тој пат да остане неизврвен. И кој знае колку смешни сме од страна гледано за некој кој не не познава. Како на различни страни бегаме и повторно во истата точка се сретнуваме. И потоа? Ех, потоа сѐ од почеток. Истите мисли и стравови, истите болки и радости, сѐ исто останува. До следното разидување, до следната средба. Та и тебе и мене умот не ни иди, за конечно да престанеме да бегаме и еден од друг да се криеме. Оти светот е секогаш претесен за да не се видат оние чија љубов завршила на брзина, без да си простат, без да си кажат „С Богом“.